Сребро е, ама се помодерно и поактуелно е. Да, актуелно е со тоа што цените на злато многу поскапеа, а луѓето сака да се китат. А ние имаме сребро навистина за китење. Филигран прекрасен што е признат и ценет во цел свет. Грам злато 35 евра. Грам сребро во оваа ускудација само 2,5 евра. Едно време мислам дека го фрлавме среброто, а? Така ли беше? Да, додека го носеа од Полска, не го ценевме. Тоа не беше увоз од комунистички земји, а и мал подарок. А сега веќе не. Ама, луѓе мои, што ќе ви е злато? Среброто е здраво. Се јадо сребна ларица, не е златна ларица. И среброто е здраво. Со оглед, ме гледате мене, работа во сребрено окружување и еден метеоролог, можам да кажам, човек што се разбира во метали, ми кажа со само допир на сребро, вика ти зрачиш за позитивна енергија. Затоа гледам цело време жени доаѓаат кај мене овдека. Добро, доста фрази. Одиме сега со купување сребро. Ако не би биле жените, ние не би постоеле. Не време скопско, дожливо време. Најто на кој мисли дека човек нема да помине ни с чаршија, две жени со сукни, цк, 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 здраво, ја морав да дадам по прстенот, вика не спиев си неќе. Го видала вчера, така? Да, не проспана ноќ имала, кој знае со мрзо, гаран се расправала картичката, да, ве молам спакувајте го. Колку чинеше прстенот? Не, повише од 2500 денари. Не му е лесно на шајп. Полесно ќе се разбереш со една жена еден на еден. Ако се две, више си ти онако назад. Ако се три, ништо не знаеш више. Дека они секој пат те надгласуваат и секој пат ти објаснуваат, ја знам, ти не знаеш, ја го знам, ој камен, ние си кјутиме. За таква работа треба многу смиреност. Ја сакав да отидам на јога, разбираш? И дури мене ми е дозволено дека јас муслиман, можам на јога, разбираш? Нема да ми кажа ништо од МПЦ, разбираш? Ама, јас со апчиња се лечам, морам. Така, едно лексилиунче од Савајле. Савајле и равен, цел не се смешкам. Со мажите купувачи е далеку полесно. Мажите се, го обожавам 8 март. Доаѓа маж, влегува, здраво, здраво. Те молам еден прстен, до која цена, до 2500. Повелете, фала многу, ми го спаси животот. И никад не сгрешам. Додека жените кога купуваат подарок, ќе го купат и утрената, ќе се продамат, а може да го замениме за другиот. Значи, као мажите нема кога купувачи. Машите се мислат околу 40 на секунди и побрзи се од Хусейн Болт, вели Шајб ни смеа. Жените биле и ќе останат комплицирани. Имало ли кавги да речеме да дојат двајца, па не го сакаме, па го сакаме ова, па... Па тоа е, таквите кавги се меѓу 3-4 жени кои купуват за пета другарка. Ово е неизин сил, не ово е неизин сил, не ова е маја, не ова не е маја, ова е светло, не ова не е светло. Секогаш така има. Додека мажите се... Мажот ти се допаѓа ова? Аха. Без да го погледне. Аха. А сега малку незгодни муабети. Или може би баш згодни и практични во ова наше куплерајско време. Купуваат ли мажите за своите љубовници? Абе види, последно време умре швалерајат. Порно имаше, ќе дојеше здрава дечка. Ќе дојде, вика сега една господа, ќе се пристави, ќе земе нешто. Више нема ни швалерај, нема саглан швалерај. Нема. Одмишло 7 март не беше царски ден за швалерки. Се купуваше на англо. Више нема, 7 март нема. Криза да си го направи свала. Да. Си ги покажа своите зави. Чисто за информација. Најскапиот прстен и пеперутката филиграм се околу 5000 денари. После овој сладок муабет, што да се каже освен поздрав Шајб Шмекеру и уживај во своето сребро како и досега, бидејќи не е злато се што сјае.